Значи, прашањето може да се постави и во една и во друга насока. Што е тоа што ГДУ, Граѓанско-демократската унија, може да понуди на граѓаните на Северна Македонија, или пак што е тоа што ГДУ нема да го прави и нема да биде таков кон граѓаните на Република Северна Македонија, што на крајот се седува на исто. Јас би почнал од вториот дел и со оглед на она што се случува и како ГДУ во овие изминати месеци и години од формирањето и од действувањето на политичката сцена во Република Северна Македонија се однесува, можеме да видиме дека има еден поинаков пристап, може би не би рекол позрел пристап од другите политички субјекти, меѓутоа многу поинаков во смисла на искреност и на отвореност кон граѓаните. Искреноста и отвореноста кон граѓаните мислам дека е еден од основните фактори кои што може да донесе да оваа релативно млада политичка партија во која сум и јас исто така член и која се обидуваме сите заедно да ја ставиме на здрави основи, здрави нозе, да биде еден навистина добар баланс и противтежа на она што и претходно го спомнав, а тоа е да кажам камелеонскиот пристап во внатрешната политика на Република Македонија, недоволно јасните ставови, неискреноста по однос на своите граѓани, нетранспарентноста и исто така големиот степен на коруптивност во одредени политички структури, особено по доаѓањето на власт. Тоа се оние, да кажам, 3-4 работи кои што ГДУ дава еден јасен сигнал дека нема да ги прави, значи во смисла на корупција, во смисла на затвореност или транспарентност кон граѓаните и во смисла на искрен пристап кој што подразбира политичари служители на своите граѓани, а не политичари раководители. И тоа е она што мислам ГДУ нема да го прави. А што може да направи да направи една одредена промена во политичкото миле или во политичкиот живот и во иднина на Македонија, пред се да се однесува достоинствено, да ја заврши острината и, да кажеме, конзистентноста на своите политички ставови. Тоа е многу важно, бидејќи ако ја заборавите основата и базата на своето политичко действување, едноставно го губите и своето достоинство и веќе не сте партнер кој што е респектабилен не само во регионално или во домашната средина, туку и интернационално. И сега овие избори се убава шанса граѓаните на Република Северна Македонија добро да размислат за развојот на политиките и на политиката, на општеството и на економијата во овие изминати 20-30 години, да се размислат на неколку елементи пред да се одлучат кому ќе го дадат својот глас. Мислам дека не треба многу да филозофираме или да збориме, но сите сме сведоци на она што Македонија многу споро се движи по однос на оние текови и стандарди што треба да ги достигнеме за да можеме да бидеме една доверлива и равноправна и со достоинство членка во Европската унија. Тоа е нашиот, да кажем, нашиот стремеж и нашата цел. Во овие изминати кратко само 10-20 години имавме прелив на членови од една политичка структура во спротивна, коалицирање на партнери кои што политички, идеолошки никако не можат да се соединат, префрлање од
социјалдемократија во конзервативни структури, од ДПМНЕ во социјалдемократски сојуз и обратно правењето на коалиции, а единствена цел не е да се служи на народот, да се подобрува економијата, него едноставно да се можеби задоволат своите ниски страсти. И во таа смисла ГДУ има голема шанса да ја разбие, да кажем, оваа пасивност на македонската политичка сцена, во која што, ќе кажем и примери отворено, ДУИ прави коалиција, се прокламира за социјалдемократска партија, прави коалиција со конзервативна, па потоа од таа коалиција оди со друга коалиција, политичари кои што се претходно во ДПМН одат сега во социјалдемократски сојуз, претходно политичари, амбасадори, директори, министри од социјал одат во ДПМН, сега се враќаат назад, едни ја раководат безбедносните служби, па после ги раководат други, и тука, значи, па бизнисмени одат лево, одат десно, и на крај се доаѓа во една конфузија, никој не знае кој за какви политики се залага. И тука е, мислам, она што ГДУ може јасно да го стави на знаење, да каже тоа е нашата база, тоа се нашите постулати, тоа се нашите мотиви кои што не водат, тоа е нашата цел и ние се држиме до тоа. Значи, едноставно кажано, граѓаните треба добро да размислат, зашто ако повторно го дадеме гласот таму, повторно ќе ги имаме истите проблеми. Дали името ќе биде ДПМН, СДСМ, ДУИ или обратно, значи личностите се исти. И сега идејата е како тие личности потребно да кажат збогум на политичкото действување, да се повлечат во одредена бранша, има и други занимања, а просторот да го остават на едни нови генерации, луѓе, се надевам и политичари, кои што ќе умеат да го сменат односот, особено етичкиот пристап во политичкото действување. И тука пред се ја гледам шансата на ГДУ и едноставно да се каже стоп на она политичко камелеонство, стоп на коруптивните односи во политиката и да се даде зелен сигнал и да се даде пример дека идниот модерен политичар во Македонија е политичар кој што го имаме и во другите соседните земји, и во развиените економии, и во Европската Унија, а тоа е политичар кој не е корумпиран и кој што умее достоинствено да служи на своите граѓани. Тоа е она што ГДУ може да го даде и црсто верувам дека со неколку пратеника во идниот парламент на Република Северна Македонија ќе може да даде солиден допринос кон развојот на демократијата и кон развојот на политичките односи во нашата татковина. И останува само да видиме како ќе се одвива оваа кампања, како ќе се позиционираат различните политички партии и дали ќе успее ГДУ да создаде навистина една критична маса на симпатизери, меѓутоа и на поддржувачи, да ја спечели довербата на граѓаните и во таа смисла да дадеме сите заедно допринос кон развојот на демократските процеси, на економијата, на образованието, како што рековте, меѓутоа и на надворешната политика на нашата држава. Значи, стоп на корупцијата, стоп на камелеонството и со една, ја спорано кажав, политичка хигиена, да дадеме позитивен пример за идниот развој.